Разгод на човештвото, се знае дека 99% од се што ние знаеме за човекот и човештвото се однесува на палеолитот. За наша жал, до ден денес ние фактички немаме во Македонија истражен соодветен локалитет од палеолитот, иако во светот, како што ќе видиме, луѓето се занимават со оваа проблематика од поодамна, посебно значајниот или еден од највидните, ако и не е најзначајниот археолог во Франција од крај на 19. век, кој почнал да се занимава со палеолитот од 1870-71 година, своите по-конкретни истражувања ги објавил 1894-95-96, па се до 1906 година. Ова конкретно е еден водич од Националниот археолошки музеј во Мас де Азил, кај што он своите податоци ги има објавено во своите истражувања и посебно му сум благодарен и во ова пригода на мојот драг пријател Ристо Поповски, што овака најде за згодно да ми ја испрати ова книга со извонредни натренели податоци, со извонредни фотографии и така натаму. Тука има доста интересни написи кои што се однесуваат од 19.000 години до 14.000 години пред наша ера, или според други датирања на германските научници од 17.800 до 14.000 години пред наша ера. Во ова пригода, конкретно, нас сигурно посебно не занима ова последна фотографија кај што има дадено, кај што децидно може да се прочита името на големата мајка Божица Ма и на богот на сонцето Ил. Значи, ова сепак е од подоснежниот период на палеолитот. Меѓутоа, ние конкретно во Македонија имаме за најстар жител од 600.000, имаме податоци за информации, за најстариот жител од 600.000 години до 160.000 години, како што професорот Драгослав Сревович го има објавен овој податок во археолошкиот лексикон. Меѓутоа, со по-конкретни податоци, како што и во ова студија овдека за така наречена Петралона, фактички тоа се црвените стени кои се е пештера на Халкидик, значи во Егејска Македонија, и таму се настана еден геноцид. Фактички ги имат истерено там македонците, населени некаде околу 1000 маджери, и они се јавуваат како наводно носители на цела ова проблематика, што е смешна работа, нели? Значи ово датира некаде со 600.000 години. Наистина импозантни бројки. Исто од грчки професор, кој овдека конкретно се декларира, Хурмузијадис, како професор по археолошка, по преисториска археологија на Универзитетот во Солун. Овдека има објавен он исто така еден надпис, кај што го датира со 5260 години пред наша ера, и овдека децидно стои Шпел Седмо Колиште. Тоа е едно наковно живеалиште на Костурското езеро, кај што имаме податок, според тоа што го датира професорот Хурмузијадис, 5260 години, значи ние како архитекти, македонци, знаевме 7260 години да правиме наколни живеалишта, да правиме дрвени платформи и така натаму, и фактички ово потврдува дека 7260 години не е променет македонскиот топоним на тој дел од македонскиот полуостров, односно од Македонија. Меѓутоа, денес нас фактички ќе не интересира посебно темата за разговор. Имаме на две крајности, една овдека може да се види. Значи, ако ова е некаде Пиренејскиот полуостров, со старост од 34.000, 31.000, 33.000 години пред наша ера, ова е горе-долу територијата на која што се истражени прилично податоците за палеолитот и кај што живееле луѓе во палеолитот. Нас посебно ќе не занима мамонтова екурја, или во превод на македонски тоа значи мамутска колиба. Меѓутоа, овде ќе имаме и кастионки, значи костички, со 30.000 години пред наша ера, па имаме сангир со 28.000 години, па бизовая со 28.000 години и така натаму.
Тоа ние го, јас конкретно тоа го дознав од интернет, кај што еве научниците конкретно во Мамонтова и Курија се истражува 30-тите години, имат даден и оваков еден прецизен пресек, кај што се дадени хоризонтите на живење, најстариот хоризонт, некаде на 18 метри од сегашната површина на земјата, е констатирано некогаш на езеро, кај што има доста артефакти, овдека се пронајдени преку 4000 артефакти и конкретно овдека, нели, на 53 метри надморска височина, има е реката Уса, која и ден денес таму постои на тој дел. Ова фактички се наоѓа, нели, ако долната кота и долното датирање некаде со 37.000, 38.000 години пред наша ера и две сега, да, значи околу 40.000 години, да. А најновиот период е датира некаде со 14.400 години пред наша ера. На ова мамонтова курја или мамонтска колиба која се наоѓа на најсеверниот дел на планината Урал. Значи имаме од Атлантскиот океан до Урал, фактички имаме со дешифрираните текстови што досега располагаме, имаме една материјална култура, јас тоа е нареков на Великата Зета Македонија, не заради тоа што сум голем македонец и тоа сакам да го потенцирам, иако тоа може да не прави на сите нас, прави горди во секој случај. Не прави горди, меѓутоа за тоа ние имаме артефакти. Еве да кажеме, ова фотографија е симната од интернет и се однесува за мамонтова курја, кај што истражувачите од Руската академија на науки имат ставено во интернет во декември месец минатата година, 2008 година. Тоа е објавено во BBC и благодарејќи на тоа е ставен материјалот во интернет. Јас се обидов ова вака да го транскрибирам, нели, направив еден цртеж за да биде повидлива цела ова, цел овој надпис. Тоа се работи за ЗАП на мамунтка, бидејќи пишува таму женски мамунт, нели? Да. Должината на забот е 1 метар и 30 сантиметри, и ако ние земеме да дешифрираме од десно кон лево, јас успеав да го дешифрирам овој надпис, кај што децидно стои и Уралу, утъп гор, вър, дохи, лът, јес, живи, тъщ, гър, пир, реа, лут, рс, ма, мил, или, лъп, сът, ал, лъп. Ако го транскрибираме на македонски, современ? Не само на македонски, туку ако прво се внесеме во содржината на текстот, ќе видиме дека има одреден ритам и има одредена рима. Јас се обидов тоа некако да го разложам според римата и ритамот. Музикално. И овдека, да, и фактички тука добиваме една, не една, туку најстарата стихотворба на светот, која руски и американски научници го датират со 40.000 години пред наша ера. Конкретно, овој материјал во интернет го има ставено доктор Хизри Амирканов, он вршел меѓу последните истражувачки работи, и Сергеј Лев. И тоа фактички ми прави големо задоволство што такви храбри луѓе наоѓаат не само можност, туку и желба да ги објават овие информации. Значи, овдека имаме и Уралу, утъп, гор, вр, дохилет, ес, живиш, тиш, гр, пир, реалут, рс, ма, мил, или лъпсът, ал, лъп. Што тоа, на, ако го пренесеме, викам, не да го преведеме или да го транскрибираме, туку да го пренесеме на та содржина која пренесеме на современ македонски јазик, можеме да прочитаме и на Урал, на Тап, врв, на горите, летот, на духовите, е со живиот тешт на горите, пир, реалут, рис на ма, мил на или, леп сиот, ал леп. Значи, македонците 40.000 години знаат за име и презиме. Значи, сме првите кои во светот сакавме да имаме идентитет како личности. Значи...